Штипската клиничка болница ќе добие своја црква во дворот нова здравствена институција. Наредната недела ќе бидат ставени темелите на црква, која ќе биде посветена на светите Кузман и Дамјан, кои биле лекари. Чувањето господин Иларион ми објасни дека станува збор за старословенски збор, кој што се уште се користи во рускиот јазик, колку што разбрав. А зборот врачи, значи лекари, тие биле лекари, без сребреници, односно бесплатно го лекувале народот, така да содействува спрема полницата да биде и самата таа црквичка посветена на лекарската, односно медицинската дејност. Малата црква која во наредниот период ќе никне во болничкиот двор ги има потребните дозволи, а незината изградба ќе се финансира со пари од диаспората. Наши македонски иселеници дадоа донација во соработка со македонската црква, односно со почитувањето господин митрополитот Брегалнич и господинот Иларион. Се добиени нели сите дозволи соодветни од општината, од министерството се дадени пасови. Се интегрира во еден многу мал простор кој што нема да смета на нормалниот тек на пациентите и работата на болницата. Не само Штипската болница ќе има црква во болничкиот двор. Црква посветена на светите Кузман и Дамјан пред 5 години беше изградена и во Велешката општа болница, а болнички параклис има и во кругот на Државната болница во Скопје.